Почитувани граѓани, поминаа четири месеци, а мостот кај улицата Беласица, неспособната локална власт на ДПМНЕ во Скопје и нивната градоначалничка сѐ уште го немаат санирано. Овој мост, освен што е вителен за сообраќајот во овој дел на градот, клучен е и за снабдувањето со парно на скопјани. Под него поминува главната топловодна мрежа. Надлежните институции не можат да ги постават новите топловодни цевки само затоа што локалната власт на ДПМНЕ и Арсовска го немаат санирано мостот. Ако бргу не се санира овој мост, постои ризик скопјани да останат без навремено снабдување со парно, а сообраќајниот хаос ќе продолжи и понатаму. На градоначалниците на ДПМНЕ воопшто не им е грижа за граѓаните. Овој случај уште еднаш ја покажува неспособноста на локалната власт на ДПМНЕ во Скопје и нивната градоначалничка. Во Скопје не се работи ништо. Наместо да се развива, Скопје уназадува. Тоа секогаш се случува кога ДПМНЕ ќе ја добие локалната власт од граѓаните. Еден мост не можат да санираат, а не пак да направат нов.